Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во Медикус. Нема дете кој што во текот на својот живот се нема удрено од нешто или се нема повредено. Токму затоа денешната емисија ја посветуваме на детските повреди, како тие настануваат, како се лечат, се што е поврзано со детските повреди. Ова е темата за која што ве покануваме да останете во ова најново издание на Медикус. Останете со нас. Почитувани гледачи, денешната емисија ја посветуваме на децата и сите оние повреди кои што можат да се случат во детската возраст. За таа цел повторно сме овде во приватната здравствена установа поликлиника Филип Тури во Битола и разговараме со доктор Сузана Јанчевска, специјалист ортопед во оваа установа. Доктор Сузана, добродојдовте во уште едно издание на Медикус и како што најавив да се посветиме малку на децата и какви се повреди можат да им се случат на децата, како тие се диагностицираат, лекуваат, превенираат и така натаму. Меѓутоа на самиот почеток, кои детски повреди ги среќавате вие во вашата пракса? Прво да ви се заблагодарам на можноста да разговараме за ваква тема, која што е многу честа, поготово што децата се посебна категорија на пациенти. Значи, со нив не можеме да бидеме исти како кога третираме возрастни, нити во пристапот кон пациентот, нити во начинот на лекување, нити механизмот на повредата е ист како кај возрастните. Колку и да се трудиме децата да ги заштитиме од некои повреди, тие постојано се изложени на она во секојдневната нивна игра и во секојдневната активност. Во никој случај не треба да ги третираме малите деца како да се некаква помала верзија на возрастна личност. Значи, начинот на кој што се третираат повредите и начинот на кој што пристапуваме кон диагностиката е утврден пред се од возраста на детето и од неговата различна анатомска структура и функционална активност на самиот организам, односно нивниот постојан еден континуиран раст и развој што го има детето до завршувањето на раст. Кога станува збор за повредите, морам да напоменам дека секојдневно низ играта, најчесто нивните умни главчиња се многу љубопитни и постојано сакаат да истражат околината. Поготово не смееме да ги ограничиме во нивната игра, затоа што сепак на тој начин децата стануваат свесни за околината, добиваат своја самодоверба поголема, своја сигурност во себе, се осознаваат и самите себе и околината и тоа е исклучиво само со нивните пет сетила. Се сакат да допрат, се сакат да извлечат, да повлечат, да се качат негде, за да може да видат единствено самите, да се убедат дека за квалитетот на околината, на предметите кои што ги обкружуваат и така натаму. Значи, на тој начин се изложени постојано на различни на ризици од повреди. На ова ќе се надоврзам уште и со податокот дека децата многу често и ги форсираме во некои спортски активности. Многу рано почнуваат да се занимаваат со спорт, веќе на возраст од 6 до 8 години почнуваат да се занимаваат активно со спорт, така да многу често се повредуваат и во определени спортски активности, без разлика дали сето тоа е организирано или е само рекреативно. Дури и на часовите по физичко воспитување на училиште настануваат повреди на децата. Најчесто кои повреди се јавуваат? Повреди на децата ги има најразлични, значи од оние основните, баналните, набиеници, удари, огреботини, раздеротини, посекотини, опекотини, па се до посериозните во смисла на исчешување, шинување на некои зглобчиња, повреди на коски со скршеници, тешки травми на глава и така натаму. Значи, статистиката кажува едно, дека во суштина најголема причина за смртност кај дечиња од 1 до 3 години е травмата. Иако за тоа се користи друга терминологија, обично се опишуваат како несреќни случаи.
несрекни за тоа што настанало некој сплет на околности кој што довел до таква ситуација да детето направи толкава голема повреди да си го загрози живот. Значи, сите тие можат на некој начин да бидат превенирани. Одговорноста и на родителите, и на негователките во градинките, па и сите тие што се грижат за децата е многу голема, затоа што поготово помалите деца мора да се имат постојано под надзор. Значи, постојано да ги гледаме каде се и шо прават и да спречиме повреди кои што можат да бидат превенирани да се спречат. Каква е таа травма? Што се случува во организмот на детето заради кој може да дојде до смрт? Најчесто станува за големи травми. Значи, да речеме, децата се многу љубопитни, тие знаат да стават некакви метални предмети во штекери, значи опасност од електричен удар. Потоа да се избегнува, се препорачува да се избегнува во близина на детето да се најдат најлон кеси или некакви најлони кои што буквално може да ги навлечи на глава и да се задуши, да стави предмети ситни во нос, да ги аспирира едноставно, да ги вдиши на тој начин да си направи обструкција на дишењето, до поголеми травми во секојдневниот живот, затоа што децата се тие што знаат со трчање да излезат на улица, значи во еден во сопреќајниот метеж, да паднат од високо, доколку се на небезбедни места, по скалила или на балкони, на тераси и многу други состојби кои што може да го загрозат животот на детето. Родителите треба да водат сметка, се разбира, а ние кои што се со детето, за да не дојде до вакви травми. Меѓутоа, некогаш не може детето да се стави постаклено звоно, токму од она негова љубопитност и темпераментност. Се случуваат повреди. Како треба да се постапи кога некој дете ќе се повреди? Значи, зависно. Често и може оно што го чува детето и родителот да е да го фати паника едноставно. Зависно од видот, од типот на повредата, независно од тоа на кое место се случила повредата, се реагира и од страна на родителот, а доколку има потреба, станува збор за поголема травма, секако дека детето треба да се однеси на лекар и да се направи детална анализа, преглед, па да се преземи соодветно лекување. Да почнеме од основните, значи обични набијаници. Често пати децата знаат да паднат на коленце, да се удрат, ке се јави подкожен хематом, значи едно локално крварење со мало оток и болка. Најчесто детето избегнува поголема физичка активност, значи не реагира како возрасен човек, него ке си го штеди тој дел од телото кој што е повреден. Обично родителот би требало во ваков случај да го одмори, да го остави детето да се одмори, да стави малку ладно, локално ладно. Ако и после 24 часа има проблеми некакви, нарушена функција се појави, оток тогаш веќе треба да се преземат мерки да се однеси детето на лекар. Доколку станува збор за удар во глава, значи детето падне на глава, прво треба да се осигура родителот или тој што го чува, што го гледа детето, дека детето има присвест и дека правилно размислува. Значи, дека нема пораметување никакво на свеста. Доколку пак се јави повраќање, проблеми со зениците, значи има диспропорција на зениците лево-десно, да не се еднакви, доколку се јави некоја главоболка или поспаност кај детето, ако спие подолго од вообичаено, сепак треба да се однесе на лекар за да се направат дополнителни испитувања. Би ги спомнала најчестите повреди, тоа се разните гребнатинки на децата. Значи, најчесто станува збор за површинска повреда на кожата, значи само епидермисот, и тоа со некој рапав предмет. Обично, доволно е само да се испере со млака вода, со сапун, да се исуши раната и евентуално, ако доколку станува збор за малце позагадена рана, да се испере со некакво благо дезинфекциону средство. Во никој случај не треба да се става алкохол на раната. Ова е многу важно што го споменавте сега со алкохолот, затоа што често и возрастните кога
некоја полесна повреда и по алкохолу се посегнува, значи алкохолот не сме да се стара. Не би требало, значи ќе направи денатурација на протеини, ќе предизвика поинакво заздравување на раната, меѓутоа најдобро е со благо дезинфекционо средство или едноставно со сапун и со млака вода. Истото се случува и кај посекотините. Посекотина може да настане со некаков оштар предмет, стакло, ноже, ножичка, се она што може да биде на дофат, дури и рамен рапот, тврда хартија може да предизвика посекотина и обично се јавува локално карварење, зафатени се сите слоје на кожата, доколку станува збор за мала повреда, доволно е да се прекрие раната само со стерилна газа, значи со компресија, блага компресија, за да се запри карварењето. Нема потреба, она што го ставаат возрастните луѓе да става ли пипер ли не знам какви додатоци таму се ставаат за да запри карварењето, едноставно потребна е блага компресија. Ако раната е голема, има потреба да се направи хируршка обработка и да се затвори со неколку кончини или со скопци. Потоа ги има и раздеротини, тие се некоја комбинација помеѓу ударот, чисто од удар, значи не е едноставно пресекување на кожата и комплетно настанува. Раздеротина е салмото, тоа што ни спојке правци е кожата, тие се обично појке валкани, сакат фино да се исперат, да се измијат со дезинфекционо средство, да се направи стерилна преврска, за да може да нема последици понатаму во смисла, ако станува збор за поголеми подеротини, секако дека треба и хирушка обработка на раната да се направи. Оно што е многу често, поготово во помалата детска возраст, се тие така наречени опекотини. Дури во 40% од опекотините станува збор за едноставно истурање на врела вода или ставање на раката во врела вода. Најчесто при директен контакт настануваат кога детето ќе посебни по некаква грелка, по фен, по шпоре запалено или на ринглата ќе остави раката, едноставно настануваат опекотини. Опекотините може да бидат од трет степени, значи прв степен е кога се јавува локално црвенило, малоток и лесна болка и доволно е да се стави тој дел од телото под млас од ладна вода додека не се изгуби самата болка. А опекотините од втор степен се тогаш кога се зафатени и двата слоја на кожата и тогаш настануваат були, значи меурчиња. Тоа е малце попроблематично за малите деца и тогаш болката е многу поинтензивна и не би требало да се ставаат оно што кажавме, најчесто ставаат масло, брашно, некогаш паста за заби, значи ништо од сето тоа. Доволно е да се прекрие раната само со стерилна преврска. Опекотините од трет степен, значи сепак разговараме, збораме за помали повреди, не они кои зафаќаат поголем дел од телото, тие веќе се третираат болнички. Опекотините од трет степен ги зафаќаат комплетно цела кожа и делот под кожата, значи тука веќе и нема болка, затоа што се уништени тие, оштетени се нервните завршетоци. Меѓутоа сакаат посериозен третман за да може да се обнови ткивото така како што треба. Од повредите на мускулоскелетниот систем, а можам да ги спомнам како почести тие истегнувања, значи мекоткивни повреди, истегнување на лигаменти, на тетиви или познати во народот како шинување. Најчесто се случуваат на скочниот глоб, на коленото, при трчање, при скокање на децата и тогаш се јавува една блага болка, оток и нарушена функција, значи детето си еште един оката. Оно што треба да се направи во такви случаи, доколку станува збор за помала повреда, е прво да се растерети детето, значи да му се возможи мир. Се почитуваат основните правила, значи кога има мирување да остане локално ладно, елевација или подигнување на ногата и евентуално некаква компресија, меѓутоа кај деца компресијата треба многу внимателно да се прави.
Значи, прво да се растерети тој дел од телото, потоа да се ставаат ладни облоги, значи 3 до 4 пати во текот на денот, да се ставаат облоги во првите 24 до 48 часа. Доколку отокот и понатаму перзистира, доколку болката е голема, понекогаш дури на самиот почеток од повредата, има потреба да се направи некаква привремена имобилизација на тој дел од телото и да се упати на лекар, каде што ќе се направат дополнителни испитувања за да се утврди фактичката состојба и на коскените структури и на мекоткивните структури. Би сакала да ви запрашам нешто кога сме на ова тема со ошинување. По повредата, дали тоа само иницијативно ќе се осети, ќе се види детето во каква состојба или треба веднаш да се побара совет од лекар да ја види повредата? Често знаеме поединци, познаваат некој што се разбира од тие работи, па ќе се направи лесна масажа и, или не знам шо, често се искомпликираат таквите случаи. Како треба да постапат во ваков случај родителите? Значи, познати сме како народ кој што многу оди по места, чи по бајачи, да кажем. Така, еве, јас да се кажам така. Меѓутоа, повредата е таа што треба си има одреден тек на санирање. Значи, мора да помине. Нема што да мести местачот ако не е ништо извадено од местото. Обично станува збор за истегнување на лигамент, истегнување на мускулчи, истегнување на меко ткиво кое што реагира со поголем оток каде чињата одма се јавува отокот, меѓутоа и многу брзо се санира. Битно е да се стави во некаква положба во која што ќе мируваат фрагментите и да му се дозволи на самиот дел да се заздрави по еден природен тек. Значи, не може да се форсира, не може да се стегне со завој, па и потри да не изврзи го. Да, затоа што ќе се намали болката, меѓутоа следниот пат и со помала травма ќе настани истата повреда, па дури и многу често ќе почнат да се повредува децата на истото место и ќе има последици понатаму во животот. Значи, треба малку трпение. Болката да се издржи или да се земи нешто, некој средство против болката? Чим се стави во мирување, чим се стави ладно, чим се подигни ногата или раката, мислам, се стави повисоко од висина на срцето, сето тоа ќе си поминат симптомите пополека. Ништо не оди на брзина. Значи, да спомнам, поготово кај спортските повреди и ваквите дисторзии, има добро лечење и подобро лечење, ма никогаш нема побрзо лечење. Значи, оно што мајката природа сама си го прави, се знае колку време треба да се санира еден лигамент, таму кој што е парцијално искинат или истегнат, колку време треба за да се повлечи самото, од самиот хематом, самиот оток, и сето тоа треба да се испочитува. Значи, дури кога ќе се однеси на лекар, родителите треба да ги почитуваат упатствата на самиот лекар, а не да преземаат ништо на своја рака, затоа што навистина може да има последици кои што детето ќе ги носи во текот на целиот живот. Да продолжиме понатаму, кои други повреди може да се јават? Малку потешки повреди се така наречени исчешувања на зглобови. Значи, исчешување значи кога коските кои што учествуваат во изградбата на зглобот, едноставно при поголема повреда, поголем удар, ќе излезат од едни од други, значи ќе го и се изместат од својата основна положба и тогаш се јавува една многу јака болка, деформитет на тоа место, нарушена функција, оток и мора да се преземе нешто. Секако не се препорачува некој сам да го мести сетото, затоа што представува навистина болна процедура. И обично кај децата се работи со некаква анестезија. Значи, треба да се работи или со локална или со обшта анестезија, затоа што да се намести исчешен зглоб чисто со вокална анестезија, значи со едно психолошко убедување на детето дека ќе мине малце потешко, затоа што децата најчесто се уплашени, имаат болка, се плашат од она што може да им се случи и на крајот се плашат од она да не им ги караат родителите дома за она што ќе го направат. А потоа би ги спомнув други состојби на повреди, секако дека се скршениците.
со оглед на тоа дека мускулоскелетниот систем, поготово коските на децата, се разликуваат во многу од коските кај возрасните, и во анатомската градба, и во својата физиолошка функција, и во начинот на кој што тие растат и се развиваат во определена возраст од детството. А на тој начин има и процедури, протоколи во кои што треба да се внимава и во третманот, и во диагностиката на повредите на скршениците кај деца. Значи ли тоа дека кај децата има поразлична диагноза, мислам, поставување на диагноза по различен начин на колку на возрастните? А по различно толкување на самите диагностички постапки и на самите диагностички методи. Затоа што коските се формираат уште интраутерино, значи кога е мајката бремена, а се формираат така наречени рскавични модели на коски. Во нив се јавуваат осификациони јадра и се оформува по нив коската. Меѓутоа, за да продолжи детето да расте, нивните коски се градени многу поинако отколку кај возрастните луѓе. Значи, ако една долга коска има средишен дел означен како диафиза, на горните краеви долу се наоѓаат така наречените епифизи, а меѓу диафизата и епифизата се наоѓа едно проширување метафиза и тука се наоѓаат тие зони на раст. Зоните на раст се рскавични, во суштина ти имаат и специфична функција, значи во тој дел расти коската и во должина и во ширина. Тие се составени од три слоја, значи имаат специфична циркулација, специфична градба, морфологија, дури специфични биохемиски внатрешни механизми кои што делуваат исклучиво на ниво на тие физи или на зони на раст. Доколку направиме рентгенска слика на детенце, кога има зони на раст, а на рентгенската слика се гледа рскавичниот дел едноставно како темна зона, како да не постои коска во тој дел. И со оглед на тоа дека на многу коски, поготово на ситните ковчиња, има зони на раст, осификациони јадра, потребно е некогаш да направиме и рентгенска слика на здравата страна, значи не само на повредената, за да направиме компарација или според. Кога веќе сме кај зоните на раст, кажев, тие се формирани од еден рскавичен слој, кој што ги има три зони на клетки, тоа е специфична градба, потоа има фиброзен дел кој што во суштина ги спојува епифизата со метафизата и во него се извршува раст во ширина на коската и има еден коскен дел, тоа е метафизарниот дел, каде што постојано, постепено се создава ново коскено ткиво. Многу се проблематични тие скршеници во зоната на растот, затоа што може да дојде до пореметување на растењето на коската, ако неправилно се намести, мислам, повредената скршената коска. Значи, од кој ќе се оформат, зависно и од возраста на детето, не е се едно дали, има различни стадиуми, врват развојот на самите коски, врви во различен стадиум, дури и моќта за обновување, за заздравување на самата коска е различна во различна возраст. Да речиме кај едно новороденче, кај кој што може да се случи породилна скршеница, значи ради породилна травма, ради било која причина на надколена коска, се очекува да заздрави за две недели. Кај детенце на 8 годишна возраст се очекува да заздрави од 4 до 6 недели. Колку е поблиску до завршувањето на растот, до затворање на тие зони, толку повеќе се приближува кон времето што е потребно за да заздрави коска кај возрасен човек. Овие, затоа има и специфики во смисла на самите скршеници. Поделби постојат многу за видот на скршениците, воглавно према нивното односно на дворешната средина, значи скршениците може да бидат отворени и затворени. Значи скршеница кај која што не е нарушен континуитетот на кожата, нема рана, нема ништо, станува збор за затворени скршеници и отворени скршеници кај кои што е оштетена кожата, дури и делови од коската може да се видат надвор од кожата. Према начинот на кој што е поставена самата фрактурна линија,
тие исто се делат како кај возрастните на трансверзални, коси, спирални. Потоа према бројот на фрагментите може да бидат и коминутивни, значи може да имаат и појке фрагменти. А према тоа дали е зафатена зглобната површина, значи дали се во зглобот или надвор, ги има како интраартикуларни и екстраартикуларни скршеници. Секоја од нив си има посебен начин на третман. Диагностиката ја видовме понатаму да како тече лекувањето, колку е тешко или лесно пред да почнеме, да, повредите. Пред да почнеме со објаснување на начинот на кој што се лекуваат, уште еднаш да споменам дека скршениците во пределна зоната на раз се нешто кое што може да биде многу страшно. За разлика од обичните коски, значи долгите коски во нивната средишен, во нивниот средишен дел, кај малите деца тие имаат многу силна обвивка периост и тој периост некогаш не се прекинува иако е скршена коската. Значи станува збор, може да биде скршен еден кортекс, значи скршеници со еден кортекс или така наречени скршеници во форма на зелено гранче, гринстик скршеници се многу чести кај деца, поготово во предел на рачниот зглоб или во предел на долу на скочниот зглоб. И овие скршеници дури може да не се видат ни на ренген. Значи, нема некоја дислокација на фрагментите, единствено што може да се запримети на ренгенска слика, како да постои некој блак набор на работа од коската. Меѓутоа, клинички детето си штеди, да речем, ако станува збор за подлактица, си штеди рачето и реагира на болка на палпација. Некогаш кога не сме сигурни во ренгенската слика, ставаме имобилизација исто како да се работи за скршеница, значи не треба местење, не треба ништо. Меѓутоа, после контролна ренгенска слика, направена по 7 до 10 дена, врз база на таа слика, каде што ќе се појават знаци за здравување на скршеница, ќе донесиме заклучок дека на вистина станува збор за некаква скршеница со најден кортекс или недислоцирана скршеница. Со оглед на тоа дека скршениците се настануваат на различни места, а се третираат на ист начин во светот, се поставени многу класификации. Јас би ја спомнала Солтер-Харис класификацијата на скршеници во зоната на раст. И тој ги има, Солтер и Харис ги имаат поделено тие скршеници на 5 различни групи. Првата група е кога фрактурната линија едноставно врви низ зоната на раст, значи комплетно оди во страна и најчесто периостот од едната страна е сочуван, што многу помага, значи тој јака и таа јака обвивка помага прво да нема комплетна дислокација на фрагментите и второ кога ќе се проба да се намести, да се репонира тој дел, да не се направи прекумерна репозиција. Значи тие се многу битни. Обично овие од првиот тип се лекуваат конзервативно, значи едноставно ќе се наместат ако дислокацијата е голема, со помош секако на анестезија и потоа се става соодветна имобилизација. Втората група ја сочинуваат фрактури кои што минуваат низ зоната на раст и продолжуваат кон метафизата, формирајќи еден мал триангуларен метафизарен дел. Исто е овде сочуван, тој дел од периостот помага при репозицијата и обично завршуваат исто со конзервативно, значи ќе се намести. Меѓутоа, док големината на малиот триангуларен фрагмент од метафизата која што гледаме на ренгенска сликата не треба да не залажува. Значи, не може да се каже ова е малечко, па имаме мал тип на скршеница. Потоа, трета група е кога самата фрактурна линија оди низ епифизата до зоната на раст и делумично ја се поместува. Ова најчесто се случува при повреди на скочен склоп, значи долната епифиза на подколената коска и треба да биде навистина добро имобилизирано, значи прво наместено, некогаш има потреба хирушки да се мести, дали со минимална инвазивна метода, значи со поставување на такви киршнерови игли, или отворено, ако не може да задржи таа репозиција, то местење, да не може да задржи положбата, него едноставно кога
механизмот на кој што ја местиме ќе го ослободиме, тогаш се враќа назад скршеницата, значи дека постои некој дълч од мекот киво, што едноставно не представува проблем и пречка за да се намести како што треба и тогаш веќе има потреба и од отворено хирушки да се решава, затоа што може да се случи ваквите повреди да е оштета зоната на раст и во тој дел или да имаме намален раст или да има зголемен раст на коската, па ќе дојде до појава на ангуларни деформитети. Значи, кога ќе се намести, се прави контрола на рентген и последна неделна повторна контрола да се види дека се стои на своје место. Ако се изгуби тој период од 5 до 7 дена за да се намести, тогаш се остава да зарасне така како што е, значи ќе се направи ангуларен деформитет и после се прави, откој ќе заврши растот, наново остеотомија, значи за да се исправи осовината на таа коска и да биде понатаму добра и функционална за детето. А четвртата група е кога фрактурната линија врви буквално низ епифиза, низ зона на раст, низ метафиза и најчесто станува, најчесто такви повреди имаме кога децата ќе паднат на лактето, на испружена рака, па ќе има фрактура на латералниот кондил, најчесто на латералниот кондил, кој што ако не е правилно срасната, ќе го поремети аголот на подлактицата, значи ќе дојде до криво зараснување. Овие се многу сериозни повреди кои што на рентген можат многу лесно да се превидат, поготово доколку станува збор за малечко детенце, каде што зоната на раст или епифизата се уште арскавична на рентген слика не може да се види. И на крај најстрашната група, она што навистина се плаши секој од нас, тоа се така наречените краш повреди на епифиза, едноставно смачкување на зоната на раст во одреден дел и тогаш веќе тука има може да се наруши повеќе растот. За среќа, овие фрактури низ зоната на раст представуваат 15-20% од сите скршеници кои што настануваат кај децата и само од 1-10% од нив имаат проблеми со нарушување на растот. Затоа е многу битно, кога ќе дојде детенце со ваква скршеница, на родителот уште одма да му се каже дека постои ризик да има нарушен раст, затоа што има скршеница која што врви врз зоната на самиот раст. Што се однесува до диагностиката, се користат истите диагностички методи, значи од еден преглед класичен, да се опиши механизмот на повредата, со палпација, со инспекција да се види и на крајот многу користи радиографските методи, значи рентгенските методи. Некогаш има потреба да се направи компјутерска томографија доколку станува збор за коминутивни, значи со повеќе фрагменти скршеници или за скршеници кои што го зафаќаат зглоб, влегуваат во зглобот, значи зглобната, артикуларната површина е зафаќаат, за да имаме увид во тоа на кој начин настанало изместувањето и како треба се тоа да се направи. Што се однесува на зоните на раст, многу често може да се случи да има потреба да се направи магнетна резонанца. Некогаш метеоткивните повреди се гледаат и на ехо, меѓутоа ехото е повеќе за детиви, за хематоми, за такви други работи. Начинот на лекување секако произлегува од начинот на повредата, а од видот и типот на повредата, значи ако станува збор за скршеници, за каков тип по класификација и од возраста на детето. Значи, многу е битно на кој возраст. На која возраст настанала повредата, за да знаеме како и колку долго треба да се третира. Кога станува збор за скршеници во осовината на коските, на долгите коски, дозволено е да има едноставно препокривање до две третини, до една третина од ширината на коската и тоа е прифатливо. Значи не мора контролната рентгенска слика да покаже дека баш идеално е наместено. Дури се дозволени ангулации, значи аглести, скривувања под агол до отприлика 10 до 15 степени, зависи од тоа за која коска, меѓутоа никако не се дозволени ротаторни пореметување. Значи, ротацијата мора секогаш да биде во ред, а не може да се коригира. Затоа што коската е жива материја,
постојано се создава косвено ткиво, постојано се разградува, тоа е принципот и на санирање на самите скршеници, така да и да има некаков деформитет, доколку на детето му останат уште барем 2 години до завршување на растот, сето тоа ќе се санира без да има некакви последици и нема да се запримети ништо. Меѓутоа, зоните на раст мора да бидат како што треба и зглобните површини, односно скршениците во самите зглобни површини. Би сакала да напоменам дека децата се ризична категорија и затоа што кајни фотоците многу брзо настануваат. Значи, многу внимателно поставување на циркуларен гипсен завој. Затоа што децето, поготово малото, да, то може да плачи и да го боли. Меѓутоа не знае да каже дали болката иде од оздолот под гипсот или плачи заради нешто друго. Една од страшните компликации кај скршеници кои што се третирани со затворен гипс е кога настанува некроза на меки ткива, тоа се неповратни промени, неповратни повреди на меките ткива, кои што може да завршат и со едноставно со ампутација на тој дел од телото. Често ги споменувавте зоните на раст. Ајде малку за нив, до која година растат коските, кога завршува таа зона, тоа растење на коските? Едно мало подсетување за родителите. Значи, сето тоа, зоните на раст постојано ги има. Колку шо е детенцето помалу, тие се пошироки, како се приближува кон завршување на зоната на растот на детето, стануваат како танко линивче се гледаат и во зависност од возраста си имаат своји карактеристики. Сето тоа е врзано со пубертетот, да речеме, периодот на интензивен раст. Во последно време статистиката кажува дека многу рано почнува пубертетот, кај девојчињата од 8 до 10 години негде и трае 4 години, кај момчињата од 10 до 12 и трае 3 до 4 години. Значи, растот од прилика, мислам, коскениот раст, официјално, мислам, тие ситни мали, завршува се, приближува на крај, кога во текот на една година детето нема да порасти повеќе од 2 сантиметри. Значи, сето тоа е врзано и со висина и со начин на раст. Меѓутоа, отприлика завршува кај девојчињата на 14 до 15 годишна возраст, а кај машките отприлика 15 до 18 месеци подоцна. Сепак велиме дека растат до 21, меѓутоа тоа не е таков квалитет на раст. Значи, зоните на раст се различно затворени, зависно и од хормоналниот статус, од генетската предиспозиција. Имаме дечиња што на 13 години ке дојдат со некоја зона на раст која е комплетно затворена. Кога почнал пубертетот, порано или покасно. На самиот крај од нашиот разговор и за превентивата, што е она што може да се направи за сепак да се избегнат овие повреди што може да се случат? Начинот на живот во самиот дом, во околината на детето е многу битен. Значи, детето е многу љубопитно, каже Фимина и предходно, дека се го интересира да се избегнуваат предмети што му се надофат на рака на детето, она што може да се повреди. Да се заклучат буквално сите фиокари, сите плакарчиња каде што може да извлече нешто, потоа да се тргнат сите парчиња од мебел кои на некој начин се оштетени, па може да предизвикаат кај детето некаква повреда. Да се внимава да се не се остава во близина на детето различни кабли, жици, па дури и фотомчиња. Исто така, обично се препорачува кога готват мајките да ги користат задните рингли од шпорето и рачките од лонците да не бидат свртени према напред. Значи, има многу работи кои што можат да се направат за да се заштити некако детето и да биде помалку изложено на ризик од повреда. Многу треба да се внимава и на играчките. Значи, да се провери безбедноста на самата играчка, дали тие ситнички делови може лесно да ги извади и да ги стави во уста, да речеме, во друг отвор, во носе, во уво, кај што може да се направи некаков проблем. Секако, ова зависи и од целокупната ситуација во семејството. Значи, некогаш
и од самото детенце, ако е разразливо, ако е плачливо, ако ники да јади, или има некаква несоодветна психолошка основа, да речеме, недоразбирања во фамилијата, кај што едноставно ќе побегне од контрола детенцето, па ќе може нешто само да направи. Во секој случај треба му се посвети големо внимание, поготово на малите деца. Што се однесува за оние повозрастните дечиња, кои што активно се занимаваат со спорт, пред да се донесе одлука со каков вид на спортска активност треба да се занимава детето, треба да се почитува неговата желба, да се направи еден преглед, значи систематски преглед на детенце, состојба на срце, состојба на здравствена, целокупната здравствена состојба, да се види дали тоа дете е способно за таков вид на спорт и секако да се почитува оно што кај детето значи да расположен сум за тренинг или не сум расположен. Секоја повреда на утакмица значи дека треба да се прекине со натамошното надпреварување без разлика на тоа отколково значење тоа за детето. Затоа што секоја повреда мора да биде правилно санирана. Доктор Јанжевска, ја се надевам дека и овој пат успеавме да го задржиме вниманието на нашите гледачи со ова тема. Ви благодарам за разговорот. Се гледаме до некоја наредна тема, наредна средба. Благодарам јас. Почитувани гледачи, после овој разговор се надевам дека сите вие ќе бидете малку повнимателни со вашите деца и дека ќе им укажете барем малку како да се справат и како да се заштитат од повреди. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и овој пат. До следното издание ви посакувам секое добро. Секако следете ги репризните издание на Медикус.